почитувани граѓани, почитувани медиуми. Денес сме во Берово на посета на дневниот центар за лица со ментална и телесна попреченост. Заедно со градоначалникот на општина Берово и со директорката на центарот за социјални работи, дојдовме да ги видиме конечно реновираните, односно проширени две простории во скоп на дневниот центар, со што површината се зголемува за дополнителни 70 квадратни метри и ќе има зголемен офат на дополнителни 10 корисници. Сова, бројката на корисници кои што ќе доаѓаат во дневниот центар за лица со попреченост ќе биде 35. Дневните центри за лица со попреченост представуваат еден од облиците на кој што Министерството за труд и социјална политика овозможува инклузија на граѓаните кои што имаат физичка и ментална попреченост. Имено со секој од корисниците се прави индивидуален план за нивно вклучување, исто така и се организираат групни активности кои што одговараат на нивните потреби. Кога говориме концептот едно општество за сите, тоа значи дека сите граѓани на еднаква основа треба да учествуваат во општествениот, во јавниот живот, согласно нивните барања. Министерството за труд и социјална политика во изминатиот период покажа сериозна грижа за оваа категорија на граѓани. Собраниска процедура е измената на Законот за социјална заштита, со која што овозможуваме возрастната граница за лични асистенти од 18 години да се спушти на 6 години. Тоа значи дека и лицата од 6 до 65 годишна возраст ќе имаат свој асистенти со кои што ќе можат да бидат вклучени во секојдневните активности, да посетуваат најразлични настани, односно да се чувствуваат како равноправни граѓани во нашето општество. Дополнително, работиме на привршување на законската легислатива во делот на подготвување на правилник за меѓународна класификација на функционалноста, која што попречеността ја дефинира како човеково право, а не како медицинска дијагноза. Врз основа на оваа класификација ќе се регрутираат сите потреби на лицата со попреченост, независно дали се работи за здравствени, дали се работи за социјални потреби или образовни потреби. На крајот би сакала да споменам за еден процес кој што во континуитет тече. Тоа е процесот на деинституционализација. Остана потешкиот дел. Деинституционализација на лицата кои што се сместени во заводот Водимир Капија, 180 корисници, понатаму во Бања Банско и дневниот центар во Тупанско поле во Скопје. Продолжуваме со мерки и политики кои што ќе овозможат овие граѓани како посебна категорија да бидат активно вклучени во јавниот живот. Ви благодарам.